Нема нешто во државата поважно од тоа да го почитувате уставот и законот. И јас кажав вчера, јас можам да правам компромис и да разговараме за политички теми. Можеме да бараме решенија за тие теми. Ама да правам компромис за почитување на устав и на закон. И посебно на министер кој што даде изјава свечена пред собранието дека ќе го почитува уставот и закон. Тоа нема да се случи. Јас го дадов предлогот до собранието, разрешувањето на постојната министерка за труд и социјална политика, со самиот предлог што немам јас дадено ново решение кој да биде, тоа останува на опозицијата. Јас очекувам дека опозицијата ќе биде мудра и ќе даде кандидат кој што го почитува уставот и законите. На пример, еден од пратениците кој што гласа за Северна Македонија при протоколот за НАТО. Еве, како можно решение, иначе одлуката е нивна. Кого сакаат, того нека дадат, јас ќе го прифатам.